Почитувани претставници на медиумите, добар ден. Еве, во име на градоначалниците од СДСМ, кои се на власт на локалните самоуправи во Македонија, се обраќаме по однос на нашата програма за социјала. Сиромаштијата во Република Македонија се повеќе се продлабочува и добива загрижувачки димензии. Во услови кога власта е глува и нема на сите иницијативи од страна на СДСМ по прашањето на социјалата, единствено што во овој момент можеме да сториме е да дејствуваме со конкретни мерки на локално ниво. Затоа денес ние, градоначалниците од Охрид, Струмица, Карпуш и Куманово, го промовираме проектот СДСМ социјални субвенции. Заеднички донесовме конкретна одлука за субвенционирање на трошоците кон комуналните претпријатија кои се под надлежност на општините со кои раководиме за социјално загрозени семејства. Колку и да сакаме и да инсистираме тие долгови на граѓаните да бидат подмирени, свесни сме дека голем дел од нив и покрај нивната желба не се во состојба да го сторат тоа. Токму затоа, тргнувајќи пред се од човечки побуди, донесовме предлог одлука за субвенционирање на истите кон комуналните претпријатија. Одлука со која сакаме да им помогнеме најзагрозените семејства во нашите општини. Откако ова наша предлог одлука ќе добие зелено светло Советите на нашите општини, истата ќе стане полноважна, во што не се сомневаме, од општинските буџети ќе трансферираме средства до комуналните претпријатија наменети за најзагрозените семејства од Куманово, Охрид и Струмица. Притоа е важно да се напомене дека предлог одлуката ги има утврдено критериумите со кои се прецизира третманот на семејствата со посебен социјален статус кои ќе бидат опфатени со оваа одлука. Се разбира, целта на овие социјални субвенции не е да ги стимулираме понатамошното неплаќање на сметките и создавање на нови долгови, ниту пак да ги дискриминираме оние кои редовно ги плаќаат своите сметки, туку вистински да им помогнеме на семејствата на кои таква помош им е повеќе од неопходна. Ако е неоспорен фактот дека сиромаштијата ја гуши цела Македонија, ги повикуваме и другите градоначалници во државата да ги следат примерот на градоначалниците на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа што не може и не сака да го стори централната власт, може да го сторат локалните власти. Сите ние сме избрани од граѓаните и за нив треба да работиме во иднина. Благодарам.